Спротиставени тврдења од МВР и актерката Ирена Ристич во врска со синоќешното незино приведување пред владата. Актерката обвинува дека полицајците ја привеле бидејќи ги собирала пикавците од пред влада, додека од МВР вела дека Ристич заедно со уште еден незин пријател се однесувале дрско кон полицајците, ги навредувала и ги жувала. Ристич на својот фейсбук профил пишува дека пред владата фрлале пикавци оние кои требало да го санкционираат токму тоа. Вели дека никој од полицајците не се легитимирал и не се представил. Биле не културни коннезе ја малтратирале и апцуеле. Ја, ја однеле, како што вели најпрво во полициската станица Беко, но и во психиатриската болница во Бардовци. Ме пикнаа у комбето кој у секунда се створи пред влада. Ме развозува од Беко до Бардовци и назад. Ме тормозеа као кај мене да се петте украдени милиарди и решенијата на сите нивни приватни и професионални проблеми. Строгите погледи, наперченоста, износените униформи, распаднатата станица, неупатеноста во процедурите импровизациите со истите, простачкото обраќање, протокаловите и лјаковите ноктишта на полицајките, моа бетчињата за мене као да не сум тука и меѓу нифи со докторот у Бардовци. Има да се раск кажува многу беше гадно многу Министерството за внатрешни работи пак поднесе прекршочна пријава против фактирката Ристич според членот Законот за прекршоци против јавниот трети мир кој предвидува дека на лице која на јавно место се оддава на пијанство или во пијана состојба го нарушува јавниот трети мир ке му се изрече глоба висина од 100 до 400 евра во денарска противредност. Како што информираат од Мавара, Ристич одбивала да и биде извршено алкотестирање и поради тоа била однесена в Ургентен центар при комплексот клиники мајка Тереза за да и биде земена крв и урина за анализа за присуство на алкохол. Двајца полициски службеници им се доближиле и ги предупредиле за нивното однесување. Во тој момент лицата почнале да ги омаловажуваат и навредуваат полициските службеници. И Р. и ВР биле приведени во полициската станица Центар за понатамошна постапка поради сторени прекршоци против јавниот ред и мир. Ке лицето ВР било утврдено дека е под дејство на алкохол по извршено алко тестирање. Се наведува во сообштенијето. Случајот со Ристич предизвика и лавина реакции во јавноста. Универзитетскиот професор Ѓорѓи Спасов во статус на Facebook јавно застана во одбрана на Ристич. Не знам што вистина се случило, ама полицијата да постапи толку грубо и непрофесионално кон било кој што викал гласно и го реметел редот и мирот пред зградата на владата, е во најмала рака срамота па и застрашувачки ниту возела, ниту била опасност по безбедноста на било кој кого вознемирила и кој не можел да спие од незините познати шеги. Време е некој да се позанимава со професионализмот и културата на полицајците кои така постапувале кон неа, пишува Спасов. И Уранија Пировска од Хелсиншкиот комитет се огласи на социјалните мрежи. Сектор за внатрешна контрола веднаш нека си покрене постапка, оти набрзо ќе стигне нашето барање за одговорност. Пратете си ги полициските службеници на психиатриско вештачење, бидејќи нивното рассудување е многу спорно. Очигледно е дека нашата борба против полициската бруталност ке трае Вели Пировска. Ирена Ристик е вработена актерка во Драмски театар. Таа е истакната активистка за заштита на правата на животните, а в период е дел од акцијата Не биди гјубре, во која јавни личности чистат отпадоци на јавни површини.